Три девојки пријавени за исчезнати во еден ден. Пробишти пијанец вчера пријавил во полицијата дека неговите две ќерки два дена не се вратиле дома и дека тој не знае каде се. 55-годишниот татко бара од полицијата да ги пронајде 19-годишната ќерка, која со помалата сестра 16-годишна во саботата од домот се оддалечиле во непознат правец. И Штипјанец ја бара кирката со полиција. 14-годишното девојче излегло од дома околу 11 часот и до моментот на пријавување во полицијата не се вратило дома. Полицијата информираат од МВР, работи на пронаоѓање на лицата. Праксата на полицијата покажува дека најчесто по неколку дена пријавените сами се враќаат дома, но кои се причините поради кои младите ги напуштаат домовите и ги ставаат во очи родителите кои бараат да интервенира полицијата. Од психолошки аспект, во овој момент младите се желни за докажување и во потрага по собствениот идентитет. Можам да кажам како психолог дека ова е едно комплексно прашање каде што треба да се испита во суштина причината која е таа за младите да посегнат по такво нешто. Но оно што може да се каже со најголема веројатност е дека од една страна е потребата на младите може би да го привлечат вниманието на своите родители. И секогаш причините може да бидат комплексни и безбројни, а поводот може да биде само еден за напуштање на домот. Може би имаат потреба да почувствуваат дека се тие оние кои што се возрасни, иако се на една емоционална скала која што се се уште незрели и социјално и психолошки и емотивно. Младите се одлучуваат на овој чекор и под притисок на проблеми кои најчесто се јавуваат во дисфункционалните семејства. Во таа возраст тинејџерите се дојде така турбулентен период каде што тие самите собствениот идентитет си го бараат, тие самите трагаат собственото јас, се прашуваат зошто сум, каде сум и што сум. И во момент кога имаат потреба од латентна подршка на родителите, кои што тие не сакаат да ја експонираат како таква, ако не е таа дадена како подршка од родителите, тие се одлучуваат да го напуштат домот и сметаат дека на тој начин ќе успеат да го решат предизвикот во самите себе и социјалниот предизвик. Социјалната компонента е исто така важен фактор кој влијае на одлуката на адолесцентите да го напуштат домот. Финансиската немок на родителите за задоволување на нивните желби е една од причините. Пред неколку дена кученец во полицијата го пријави исчезнувањето на неговата 21-годишна ќерка, која една недела не се вратила дома. 62-годишна жена од Македонска Каменица за исчезната ја пријави 28-годишната ќерка. Виничанка пријави дека од дома во непознат правец се оддалечила 17-годишната ќерка со 6-месечното бебе.